Земјоделците кои оствариле приход до 1 300 000 денари до 31 јануари следната година можат да поднесат барање за паушално оданочување до Управата за јавни приходи. Без разлика дали земјоделството претставува основна дејност или пак таа ја вршат како дополнително занимање, регистрацијата за паушално оданочување овозможува персоналниот данок да го плаќаат еднаш во годината, без дополнителни трошоци за водење деловни книги, појаснуваат од УЈП. Меѓу поволностите за регистрираните вршители на земјоделска дејност во Управата за јавни приходи се целосно ослободување од персоналниот данок, доколку приходот во 2016 изнесувал до 300 000 денари, даночни олеснувања од 80 проценти од остварениот приход, доколку се движат над 300 000 денари, но до 1 300 000 денари, и ослободување од плаќање на данок на доход за субвенциите доделени од државата. Доколку земјоделската дејност е дополнителна, предвидени се даночни олеснувања во висина од 80 проценти од остварениот приход и ослободување од плаќање на данок на доход на субвенциите. Во текот на декември и јануари, УЈП организира и обуки за земјоделците на тема пријавување и оданочување на приходи од земјоделска дејност на физички лица кои се оданочуваат во паушален износ.